Во тек е големата летна крводарителска акција во Велес. Хуманите граѓани денеска, но и утре ќе имаат можност да даруваат. Организатори годинава е Црвениот крст. Очекувањата на надлежните екипи од Институтот за трансфузиона медицина се дека ќе се соберат околу 300 крвни единици, што е просек за оваа акција. Почекуваме дека ќе успееме да реализираме предвидената бројка. Очекуваме денес околу 150 и во утрешниот ден исто толку. До сега имаме можеби околу 50 надарители на крв. Сега имаме дека во попотните часови ќе се зголеми таа бројка, така да очекуваме велешени да се покажат во хумано светло, како и секогаш. Во првите 3 часа велешани донираа над 50 крвни единици. Крводарителите, од кои најголем дел повеќе кратни, порачаа дека постапката е многу хумана, затоа треба секој да проба барем еднаш. Ова ми е 30-ти пат што дарувам крв. Ова е едно од неблагородните работи што воопшто било кој граѓанин на Република Македонија може да ја направи, затоа што со дарувањето спасуваме живот. Бидејќи науката измислила сурогат за сема за крв, се уште не е измислила. Единствено преку крводарувањето можеме да се помогнеме на другите, но и себе се се помогнеме. 12-ти пат давам. Па добро е. Сега 12 пати давам крв. Одлично, сега акција имаше и дојдов така на пазар, викам ајде правам да давам крв. Ја моментално 10-ти пат давам. Чувството е добро, треба да се дарува крв. Летната крводарителска акција е секогаш добредојдена за клиниките во целата држава. Статистички, ова е период кога има најголема потреба. Особено потребите за крв се зголемени за време на летните периоди, поради тоа што се интензираат незгоди секаков тип, така да преку за време на летниот период се интензивираат тие големи детелски акции, така да се надеваме дека успееме да ги покриеме сите потреби. Овогодинешната крводарителска акција е 22-ра поред. За прв пат се одржува во просториите на новата театарска зграда. Акцијата спроведена во 2010-та за сега е рекордна, со собрани 382 крвни единици. Половина милион евра доби општина Велес за реализација на проекти во руралните населени места. Парите се обезбедени преку владината програма за финансиска поддршка на рурален развој. Ќе се гради цевковод во Чолошево, улици во Иванковци, а ќе се уредува и пешачката патека околу езерото Младост. Владата на Република Македонија и Општина Велес подпишаа договор за одобрување на близу 30 милиони денари средства за рурален развој по програмата за рурален развој. Тоа е најголемата сума на средства кои што по тој основ Општина Велес ги добила било кога досега. Ќе се искористат за 3 проекти во нашиот град. Најголем дел од парите ќе се наменат за изградба на водоводна мрежа во селото Чолошево. Ќе се гради доводен цевковод, резервоар со препумпна станица и потисен цевковод. Од локалната самоуправа велат дека реализацијата на овој проект ќе значи развој на комуналната инфраструктура, но и можност за подобрување на локалната економија. Треба на скоро време да почне изградбата на водоснабдителниот систем кој што ќе биде ова населено место заедно со населбата Дорутовец и населбата Трапезица, која што е ново проектирана населба, ќе бидат поврзани со градскиот водоводен систем. Должината на овој проект е негде околу 5 км, тоа значи дека ќе одиме со цевка профил 10, каде што ќе ги задоволува потребите за еквивалент од 1500 жители за овој населен район. Цели 25 години населеното место Чолошево се соочува со недостиг од вода за пиење. Постојниот водоснабдителен систем не ги задоволува потребите. Малиот проток на вода и слабиот притисок се причина половина од селото често да нема вода. До сега сме се снабдувале од систем изграден од самото население не иде како 80-те години и така се јави недостиг на половина од селото ради немање доволен притисок и неконтролирано трошење на водата и мораше се побара решавање на тој проблем. Освен во Чолошево, парите од програмата за рурален развој ќе се инвестираат и во подобрување на животот на населението во Иванковци. Ќе се градат 2 улици со вкупна должина од 500 метри. Ќе се средува и центарот на самото
населено место, тоа значи дека се прави и одводен атмосферски канал, тоа значи дека има и комплетно осветлување, рестайлинг се прави, истовремено ќе се обезбеди и дел од урбаната опрема за центарот на тоа населено место. Со околу 5 милиони денари ќе се уредува и пешачката патека околу езерото Младост, ќе се градат летниковци, ќе се поставува и друга урбана опрема. Инаку проектите финансирани од програмата за рурален развој ќе се реализираат до почетокот на идната година. Невремето со обилни врнежи од дошт проследени со град и силен ветер, кој на 17 јуни зафати дел од подрачјето на општина Велес, предизвика штета на имотите кај 22 земјоделци. Ова е информацијата која стои во елаборатот за проценка на штети што го изготви Обштинската комисија. Тие работеа по 22 пријави од земјоделци, сите од селата Бузалково, Раштани и Релевци. Комисијата констатирала штети. Вкупно процениле дека од невремето останале без своите земјоделски култури во вредност од 2 милиони 220 600 денари. Најголеми штети се предизвикани на нивите со тутун и афион, потоа на лозовите насади, пиперките, пченицата, јачменот и кај бостанот. Елаборатот за проценка на штети утре како точка на дневен ред ќе се најде пред советниците на 39-та седница. Ако го усвојат, ќе биде препратен до Генералниот секретаријат во владата, Републичката комисија за проценки и во Министерството за финансии, кои подосно треба да ги обештетат земјоделците. Фудбалерите на Борец новата сезона ја започнуваат против екипата на Млекар, така одлучи ждрепката во Фудбалската федерација на Македонија. Во првото коло од третата лига Јужен регион на 30-тиот овој месец Велешани гостуваат во Прилеп. Првиот натпревар на домашен терен Борец го игра во второто коло. На градскиот стадион во Велес ќе се одигра локалното дерби против екипата на Превалец. Од клубот велат дека целосно подготвени го пречекуваат новиот шампионат. Екипата го задржа костурот од минатата сезона, сега дополнително засилена со неколку играчи кои пристигнаа од оскорешниот ривал Бабуна, која повеќе не се надпреварува. Неискуството и младоста, кои лани беа најголем противник на Борец, сега се очекува да бидат предности. Добрите игри во пролетната полусезона од минатогодишното првенство даваат оптимизам. Инаку и годинава, финансиските средства се најголем проблем во клубот. Борец нема богат спонзор кој финансиски ќе застане за екипата. Сепак од управата се надеваат дека со добри игри ќе може да ги привлечат фирмите и секако публиката која ја очекуваат во поголем број на градскиот стадион.